Visoka štikla i kratko zdolnište, virija kurva. Stara patika iz kinate farmerki znača deka si klošar. Sredano maško je peder, debelo dete svinja, slabo dete anoreksija. Ke čujete i Niki Bubalicata čita knjiga, ha ha ha. Ili je smiješno ako i Viki ima voški. Ima i pološa, vidi kako je oblečena, seljanka. Gnasa, stoka, idiot, prostak, moron, debil. Ili najkratko, bulinka. I ova go trpeam mojte generaciji, go trpat vašite, a ke go trpat i idnite. Zašto? Vidiki mulči me. Mulči me koga slušame, mulči me koga i žrtvite mulčat, ali ti je mulčat od straf, mulčat i roditeljite od ime maka da glavat po administracijski labirinti. Direktorite namjesto da gi rešat problemite, brojat opravdani i neopravdani, a psiholozite sedat zaključeni vo svojite kabineti ili pak gi kara decata zašto je iškrtale tablata ili zašto go iškrtale zidot. Зошто молчиме кога сме сведоци на обштествено девијантни појави? Зошто молчиме кога институциите не си ја вршат својата работа? Зошто молчиме кога политичарите исто така не го прават она за која се платени, а Бога ми и си ги покачи ја платите? Зошто се однесувам индиферентно кон реалните проблеми кои не обседнуваат? И зошто требаше да се случи масакар од невидени размери во соседна Србија за денеска да разговараме на овие теми? Има авторска школа, секојдневно сведочи на булинг, децата со нејзе се толку искрени што зборуваат и за тоа како низ училиштата наместо книги се носат ножеви. Весна Беби Петрушевска, наша гостинка. Добре, Беби. Како си? Не добро. Овакво општество кое очигледно не е функционално, не можеме никој да бидеме добро, ти поправиме ако греша. И па не грешиш затоа што ти си од мали нозе на телевизиските екрани, ти си едно амбициозно момче кое што супер напредуваш, еве сега си главен и одговорен уредник. Многу сум горда на тебе, Патем. Благодарна. И баш ми е кејф што те знам од како почнуваше и како се сеќавам како ме покани за книга, тако може. Сега нема да кажуваме телевизијата, небитно, тоа е во твојата биографија. Но со најголемо задоволство да дојдов затоа што јас сум позната по тоа што сакам да поддржам млади луѓе. Јас повеќе би сакала да разговарам со млади водители отколку со некои кои што се, знаеш, веќе во поодминати сезони од својата кариера, искрено. Но проблемите секогаш не остануваат, дали се млади или стари. Мислам дека генерации се смени на телевизиите, но проблемите остана посебно во делот на булинг од децата, општествените норми, стеги. Mm-hmm. Да. Чувствуваш промени вака, еве гледаш и се менуваме ние водителите, но веројатно. Знаеш како, мене, ајде почнеме прво од ова што се бавиме со јавна работа. Мене ми пречи што јас искрено, знаеш, не е флоскула која ќе кажам дека јас престанав да гледам телевизија од причина што исти ликови гледам по дебати и многу сум среќна што сум неинформирана под наводници и ако сакам, затоа што сега имам или платформи, можам што сакам да одберам и си селектирам, на тој начин си го штедам времето, умот, здравјето, а и Бога ми својата едукација, затоа што од оваа година си се запишав и на мастер режија на Факултетот за драмски уметности, затоа што... Песма по Forever млада. Да, јас сум Норин Грей. Но тоа ме држа децата, кои што со нив се бавам веќе 20 години. Не се смениле работите, не мислам дека ќе биде, знаеш како, колку би било добро кога ќе отвориш вести со добра вест. Ниту една добра вест не е добра вест, нели секогаш лошата вест е добра вест. И тоа ми пречи, и тоа го слушаат децата, сакаат или не. Не продуцираме програма. Моите колеги глумци надсинхронизираат турски серии и не им замерувам затоа што тоа е работа, тоа е обстанок, мора некој да живее, мислам, апсолутно не им замерувам, тоа така треба, но треба да се продуцира собствена програма, зборувам за телевизиите со национални концесии, а тие најмалку инвестираат во школ, во училишен програм, во детски серии, во едукативни серии. Значи, Агенда 21 ви е единствена емисија за екологија. Која се митува на ТВ24? На ТВ24, да, и единствена е. И тоа намерно е спакувана, ја пишувам така да може да допре до сите, за да не име здодевно кога ќе слушнат за депонии, за отрови. И тоа е еден формат кој што еве го врви полека, но полека. И јас сечам базов тоа го правиме само легаси да имаме, знаеш, да оставиме така нешто позади нас, да инспирираме други млади деца кои што ќе сакаат да бидат дел од продуктивниот нивен живот.
и затоа што ги запоставуваме децата во развој. И тука е најголемиот проблем. Е, да. Значи, ги праќаме децата на училиште. Што се случува, бејб? Значи, вака. Се јавуваат за во школата и велат, многу ми е талентирано детето. Апсолутно, тоа никој, најмалку од домашните може да го знае. Втора, актерската школа не постои за да произведува актери, туку постои за да може повеќе да се едуцираме, да читаме, да се ослободиме од измислениот страв, да може преку игра да ја развиваме креативноста, моќта, продуктивноста на детето, да може да се релаксира, да нема гаджети околу себе, со игра и со предмети, со топки се, значи, игрите. Значи, ги браќаш во 80-тите, 70-тите, ајде така да го поедноставиме. Да, и имам, затоа што јас на вистина ги проучував сите актерски методи и работам јас според Мајзнер, кој што е на вистина се преку репетиција и преку... И така создаваме представи, затоа децата се спремни после за телевизија, затоа ги викаат и по кастинзи на филмови. Јас сум многу горда на тоа и јас имам визија. Значи, мојата визија беше да продуцирам деца кои што ќе останат на ова поднебие, што може утре да бидат водители, може да бидат актери, може да бидат врвни хирурзи, врвни економисти, но тоа, јас ебе се скоро со Ксенија Николова се видов, која што е многу активна на Инстаграм, таа ја водеше панелот, кој водеше на фон, тоа е моје дете. Вика, многу сум горда. Вика, денеска се дружиме. Да, карактеристично за тебе што можеби не ги криеш кога треба да ги искритикуваш, но не ги криеш ни кога треба да ги пофалиш. Така е. Колку тоа држува да имаш искрен пристап со нив во школата, затоа што од тоа што го слушнавме на тој панел на фон, практично можам слободно да кажам поискрени се со тебе него со наставниците во училиште. Да, затоа што јас разговарам со нив. Значи јас не и преку вежбите кои што им ги давам, јас детектирам кое дете има проблем. Значи, јас се, навистина, кога влегувам во школата, јас се бавам со детето. Јас не го занемарувам, не го игнорирам. И да речеме, јас 90% не знам кои им се родители, од проста причина што ме замараат, знаеш, не сакам да ги не знам, не сакам ни да знам чие дете е. Од проста причина што детето е личност. Ти на детето мора да му се посветиш. Има и деца кои што се со, навистина, со посебни потреби. Им правиш инклузија. Сите ние сме на некој начин за апсолутно, апсолутно. И им правиш инклузија. Ако не може да научи денес, ќе научиш срце за 3 месеци, ќе научиш за 2 месеци, не се откажувај. Многу е важно да не се откаже детето. Јас во мојата школа, тие, ако ми имаат предложено, ако може да спиеме една вечер тука да преспиеме заедно, не знам. Едната се група па. Слушнава никогаш да истова да го направат во училиште кога ќе не. Не, никогаш. Или не знам, и така ги сега после ова целово, тие сите беа информирани за тоа што се случило. Но им ја префрлив темата да почна да се идентификуваат. Па тие деца се желни да ги слушне некој. Тие деца имаат по стотици приказни за булинг. Тие деца имаат не само вербален булинг, имаат и физички булинг. Нивните врсници знаат да ги фаќаат за задник, за половиот орган, да ги штипат, да им шепотат, да ги кубат, да ги удираат, да ги нарекуваат. Не знам, ако се гушнат две девојчиња од по 9 години, ако си одат гушнати, они им викаат, леле, вие сте лезбејки. Значи, или ако, не знам, две другарчиња играат кошарка ностоп заедно или се ностоп, они се веќе педери. И тоа да го кажуваат децата. И ми кажа дека, вели, нема дете кое што не носи нож. Е, сега, што значи тој нож? Тој нож значи дека, ха, окей, јас ќе го изведам, ќе те боцна малце, само откај знаеш кај ќе те боцна, нели? Може те боцна во око, во црн дроп, во срце, во... Тоа дете мора да копикет да име направено, да ја видело од некаде нешто како пример. И да, се сложувам дека семејството е првата... топла температура, како што велат психолозите и психијатрите, затоа што овдека ние не правиме се уште не прават разлика помеѓу психолог и психијатар. И да, психологот се бави со оправдани и неоправдани во нашите училишта. Ги прашав дали разговараат со психолозите, велат, а не, само ќе ни кажат, ајде си ги одете на час. Нема, се, тоа се ретки, веројатно, постојат исклучоци, јас не генерализирам. Секаде постојат исклучоци. Значи, не генерализирам, но односот наш, како луѓе што живееме во Македонија, ние на зиро ниво за менталното здравје.
Значи, јас имам такво искуство. Мене не ми беше срам ја мојето дете после тригерот и травмата да ја однесам на психијатрија. И да лежам, и да јодам со неа, и да разговарам со дечињата кои што лежат на трети спрат. Значи се најдобрите доктори што ги има клинички центар, наречеме, на тој одел на психијатрија. Тврдам, само што упорно не им градат психијатрија како што треба, затоа што психијатрија треба да е на први спрат. Ама тоа се најдобрите доктори. Те не, тоа се прекрасни существа, и болничари, и сестри, и тие што носат храна. Тоа се прекрасни, од тие живеат со проблемите секојдневно со децата. Ама очигледно дека ова живеат психијатрите во на психијатриска клиника, живеат докторите, живееш ти како исклучок, не живеат родителите, не живеат оние наставен кадар. Родителите најчесто, извини што ќе те прекинам, родителите најчесто викат: "А, добро е моето дете." Јас не викам дека твоето дете не е добро. Јас велам само дека треба повеќе да разговараш со него дома, затоа што тоа што моите деца, ја се извинувам, така ги нарекува моите деца од школата, кои ќе ми раскажат што се им се случува на школското игралиште, особено затоа што 90% од нив се деца кои што се појават на телевизија и се суперстарс. Па дел од нив има кои што, не знам, е, како е Иринеи. Иринеи оди со својот филм каде што игра главна улога по сите светски фестивали и го има. Тоа е идната наша суперзвезда, тој стварно ќе биде голем глумец. А што му се случува во реалниот свет? Па му се случува, оди во надворот зграда на школско игралиште, му се собираат поголеми деци, му викаат ваков си, таков си, ќе па ќе гудрат, па го малтретираат, па да речеме ќе купи пица, па ќе му истурат пицата. Значи, булинзи од неверојатни размери. Ама тоа предизвикува многу психички травми, кои очигледно понатаму никој не ги лекува. Тоа е... Апсолутно. Ама добро, ова дете за среќа па има свесни родители, па работиме со Ирене многу и... Они играи на факултет за драмска уметност и да не заборавиме, да, дека таквите најчесто се на крајот најпаметни, односно со најдобра кариера во животот. И со факултет, и на факултет за драмска уметност го викаат да им играат, режисери го викаат да му играат, да игра Ирине во пресе. Значи тоа е една, после имаме други деца, ред низа талентирани деца кои што се Добро, Весна, како е тоа фаќање за газ? Еве, дали ти се сеќаваш? Мила. Дали може да мила, тоа е една ученичка, јас извинувам, може не треба да откривам имиња дека се малолетни, да и не треба. Добро, тоа е една моја, ја викам Аница добра. Има многу мили, сега не знаеме тоа точно за која станува збор. Да. Ја викам моја Аница добра, затоа што потполно ме потсеќа на една, можеби ја знаеш, една српска глумица која е млада, една прекрасна и баш ке талентирана, така е целата со шира, преубаво девојче. И вели: "Ме фатија еднаш. Ме фатија двапати." И кажав на мајка ми. Мајка ми ми кажа: "Те молам, оди разговарај." Разговарав. Пак ме фати. Па ми почна да ми кажуваат дека сум курва. Па мене после ја навредували со други имиња. И да родителите се бореле се до еден момент, додека не го капирале главниот кеч, а тоа е дека кога не можеш да се справиш со булерите, се селиш од школото. Тоа ќе ви го препорачаат психијатрите, психолозите. Нема тука. Тука завршува приказната. Не можеш просто... Тоа знаеш одлично искуство за тоа што го доживеа. Да, значи, тоа го селиш детето. Не можеш да се справиш со банда булери, затоа што ти и тие што се булери, а тие што се булери се најслабите ликови инаку. Да им подвикнеш малце, да им се свртиш, тие ќе се повлечат. А кога им даваш да те булираат, значи, оној... Од оние се превоспитани децава. Они се просто зачудени. Зошто тоа ми го правиш? Зошто јас не сум тоа? Притоа не знаат што значат тие зборови. Ги слушнале некаде. Е, тука е проблемот. Имаш телефон. Леле, моето дете многу знае да игра на iPad игрици. Леле, колку е добар во компјутери. Што е добар во компјутери си? Или не знам. Ај се чеки дине да си правиме муабет. Еве ти телефонот, ај да игре. Доста трни се. Или пак имаш и одат во крајности, учат со децата. Значи, после училишни часови, не знам, да учам сега со син ми биологија. Зошто учите? Тие деца има училиште. Значи, и може да побараат помош плюс часови, па ќе им помогнат тие таму, затоа е тој наставен кадар. Тие учат со децата. И јас да речеме, ке мене е забрането. Не тие учат, а не разговарат за проблемите кои не. Се социолошки секој ден. Ама учат вежба биологија, физика, македонски, математика, вежбат, да. И се, ке мене ме забрането да учат текстови со родители. Не може да учат. И почитуваат, предпоставам, затоа што... Па, затоа што ќе ги забележам, ако ги режирале дома. Не, и тоа ли има? Има.
koji ti kaže, tatko mi. I kako reagiraš ti na to? Se smijam mislim, mnogo često znam i da se obratam kod ređenu, molim te, ne režirajte, molam. Ništa ne mu kažu, vi na detetu, ni ti si acting coach, ništa, ćuti. I se smijem, to ni ti mene nema, nemalo konflikt da se na ta rabota. To ja mnogo, ima djecata doverba u mene. Ne, to je mnogo važno. Zato što ja ne ги издавам. Ти напомена дека има стотици приказни за бори. И колку се колку Како завршуваат најголем дел од нив? Јас кажав и во самата најава, имаме проблем со администрација, ние имаме проблем со целите тие процедури кои се долги, мачни, тешки, гнасни, па да не кажам и ретко завршуваат успешно. Кристијан, ја сега дознав дека ние немаме кривичниот закон за булинг ништо. Значи за врсничко насилство, да бидеме прецизни, нели ни забележуваат дека сме го потребувале зборот булинг, а е најточен. Како значи, е да го кажеме? Е врсничко насилство. Е. Значи ние немаме закон, значи кривичен закон по кој што ќе може да постапи државата ако имаш врсничко насилство. Што може булерот од тој што насилникот го посочува тоа очевидно. Насилникот што добива, може да добие укор, може ако е во приватно училиште може да го избркаат без ни пардон. А може исто така да ги повикаат неговите родители да поразговарат, но никој не ги упатува на известна психијатриска обсервација тие деца. Јас не сум психолозите, психолозите се одлични, но во одреден момент кога гледаш дека тоа се повторува и дека децата се насилни, дека почнуваат да се тепаат, да вдават, да гребат, упорно некој... И тоа е во училиштата, а не да забораваме, а што доколку се случи на игралиште? Па се случува. Тоа велам. Значи, очевидно дека не имаме никаков систем. Ама ние смислуваме процедури како ќе го кинеме ТикТок. Впрочем, да, јас, види, кој е парадоксот? Јас ични ја сакам таа платформа, а клипот што го споделија сите на мрежите беше од ТикТок. Значи, добар е ТикТок, како знаеш, или како да го користиш. Да го користиш. Ама исто е со YouTube, исто е со сите платформи. Им кажувам, јас, ние многу често, јас разговарам многу често со децата од актерска школа, значи им раскажувам како е создаден Facebookот, па кој е продолжеток на Facebook, зашто Марк Цукерберг му текнало за да го создаде Instagram, па кој го создал Twitter, преку приказни, па кој го создал TikTok, па кој највеќе го рекламираше TikTok, па колку пари може да се заработат од тоа. И сега почнувам преку игра да им покажувам што е TikTok-от. И им правам драмска ситуација, им го ставам телефонот или некој. И тоа стварно изгледа глупо и смешно. Кога ќе го абстрахираш тој дел и кога ќе го погледнеш тоа од дистанца, тоа стварно изгледа смешно и глупо. И тие вака ме гледат и ми велат, еле, овак се глупо изгледа, викам, А викам, ајде, и ги натерав. Значи, мало начин да се реши тоа. Да, и ги натерав. Знаеш што им дадов задача за следната недела? Им дадов задача, нели во сите телефони постои да си го ограничиш времето кое што го поминуваш, трошиш на мобилен. И ми ветија сите, викам, ајде, наперете прво 2 часа, кој може еден. Ќе видите дека тој еден час или 2 часа ќе ви поминат за 2 минути. И потоа викам ќе ги споредиме за тие 2 часа колку може да прочитате страници во книгата, од некоја книга, колку може монолози да научите или сцени, затоа што се представи почнаме да правиме, колку сцени може да научите, колку може да повторите тоа што сме учеле тука, затоа што сите деца идат некаде. Идат на гитара, на виолина, на клавир, на балет, на хип-хоп, актерска школа, тенис, одбојка, ракомет, кошар, сите идат некаде. Не можеме да дојдеме сега сме на одбојка. А у овој термин не одговара, сега сме на кошарка, ман. Значи, не е и тоа решение. Да го пратиш ти детето секаде. Да, оди... да ти биде ангажирано колку да... Да не е дома, да не седа, да... Не, не, не. Нека ти седи дома детето, дај му книга, разговарај со него. Не се, знаеш како кај нас, многу се плашат, леле, како сега ќе кажеме за LGBT конкретно. Ама раскажи им, тоа е дел веќе од нашиот, ти си роден во друга епоха, овие деца се деца на друга епоха. Не е исто, се е сменето. Не можеш ти, онаа флоскула во наше време, заборави тоа. Само ги назадуваш, не во наше време. Сега, тука, овде, курентно, што се случува? Сега, денес, тука.
Тоа е важно. Повеќе од родителите пропираат, мислам дека наставниот кадар. Наставниот кадар единствено што се... Па во Финска бебсите се магистри во основните школи. А кај нас? Е, кај нас тие се што се. И само искуството покажува дека... И да, да, јас мислам дека си слабо платен. И тоа е исто така, има уште една работа. Добро, ти си слабо платена, ќе смениш, нема да работиш тоа, ќе работиш, работиш нешто друго. Да, но тие се обучиле за работа да бидат наставници во основно или на професори во средна школа. Добро, јас сум фолклорски инженер, ама работам новинарство, не разбирам. Така, ама не се сите исти, нели? Е, сега каде... Ама не треба па децава да страдат ради тоа што тие немаат желба ради ниската плата. Или, точно, и немаат алатки како... Значи, тие не смеат сега според законот, детски права, Европска конвенција, тие немаат право да ги да им викаат, немаат право да ги кубнат, да им завртат уше. Значи, немаат право, просто немаат никакви права. Не знам дали знаеш, јас сега дознав на панелот дека нема дневници во училиштата. Да, едневник е веќе. Не, едневник е одамна, ама ја мислам дека си носат и дневник под рака. Нема. Повлечени се, да. И вика, и точно беше и се еден од психологот... сами оценките во едневникот, пошто си ги знаат, не знам, по-возрастен кој ќе дојде. Да, психологот на кажа, вика, као, дали, и ја прашала ќерки, дали кога влегува професорот во училница, стануват и кажувате добар ден. Не! Вау! Значи, и јас бев запрепастена затоа што мислам јако но се во твое време от... ножеви во школа ученици дали носеа ножеви во твое време не. По училници по школи дали можеше некој да се дрзне не да носи дали да помисли дека да го направи не ние се надпреварувавме кој подобра плоча ќе купи кој ќе е покреативен не знам јас со 13 години со Кате Колозова формиравме театарска група во дом на млади тоа беше кул. Тоа беше најмодерно, па тука ги гледавме Екатерина Велика, па ги гледавме Панкрти, па не знам, Рамбо Амадеус тогаш почнуваше, го гледавме и Доли. Нас ли беше што по-долго да имаме проба, да, затоа што да не платиме карта, немаме пари за карта у денсинг салата во МКЦ да гледаме концерти. Значи, а сега имаат се, а немаат ништо. А сега имаат се, тука има на тацна, а немаат ништо. Ете тоа е тоа. И најголем проблем е што никој не зборува за ова. Затоа што ние јавните личности имаме обштествена одговорност да зборуваме, да кажеме, да помогнеме. Молчат. Молчат. Знаеш како? Требаше ли да се деси масакар во Србија, соседна Србија, за ние тука се свестиме и колку е реално тоа дека може на ова подневје да не се повтори нешто слично? Ох, многу брзо. Мојото чувство е многу страшно и никогаш не ми излажало, ама многу има гневни деца, многу има деца кои што да се на Даркнет, и играат насилни игри, геймерите, и тоа играат онлайн. Не знам ти дали си слушнал како играат онлайн со слушалки и кога пукаат, какви звуци произведуваат децата играјќи ги тие игри. Тоа се викотници. Да се извадиш од памет во другата соба игра геймерче и викаат, трескаат, цујат, удираат палки, удираат... Да, невидена агресија се тие... Тие фронтлайн, таа игра, таа и други има. И на Стейшн, на Плейстейшн ги имате. Знаеш, ја да речеме на времето на Стейшн 1, која игра в Текен, не имам са Стейшн дома. Која игравме Текен со... Стейшн, не, не ќе на Плейстейшн. Кога игравме Текен, ја знам, јас, Игор и Тони... Чек се, Текен, па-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 
ме по 13, по 8, по 9, по 10. Мислам, сега секој второ дете има тројки, четворка, PlayStation, са што да ти кажам. Мислам, редки се тие кои што немаат гаджети по дома за да ги задоволат своите деца. Види, јас знаеш што им кажувам најчесто на моите деца, викам, погледнете се како сте убаво облечени. Значи, сите имате Nike, Air Jordan, не знам, вакви дуксеви, така. Родителите ваши работат, се трудат. Безценето време, знаеш, трка за живот, обстанок стана ова. И јас ги разбирам до некаде и родителите, ама не ги оправдувам, нели?
и... А те разбират ли тебе? Весна, ова ти не го зборуваш овде кај јавно, ова им го послушуваш и на нив. Верувам и на твои пријатели, настрана од децата од самата школа. Значи, колку те сваќаат, допира тоа до нив или само допира. Нешто... Допира. Весна мумија таму не, нешто... Не, пренесуваат тие децата се сугерчиња, кои ќе излазат од част и веќе другиот час сакаат да споделат уште нешто. Ти не знаеш колку се тие жени за да споделат било после што... После масакрот споделија многу детали. О, како не, многу. Па ја немаше дете кое што не ми раскажа приказна за тоа за врсничко насилство. Дете немаше. Сите има нешто да ми раскажат. Чеки, јас да ти кажам ова имам. Јас да ти кажам фон имам. Јас имам сега, па има некои виртуелни на Viber групи, па ги снимат, па после ги праќаат во групите кои што тој булираниот него ставаат во групата, па се шири таа снимка. Имав сега најскоро, најсвеж пример, на едно детенце од основно училиште, девето одделение, му седнал некој насила во скут, го трдјал задникот од него и овој карши другарот да ме го снимал и овој го галял по коса, го зезале. И после таа снимка ја пуштиле низ Viber групите да кружи и тогаш ја викнав јас мајка му и мајка ми ка да, тоа е точно, му се обидовме неколку пати и само го замолив, те молам, утре ќе им кажеш, вака, вака и вака, ако не ти ги симнат булерите од врат, јас ќе им дојдам. Значи, тоа што детето почна да плаче, се потресе, но златно дете. И ми се јави Весна, само да ти кажам дека ме ветијан, дека нема да ми прават, се пријавив и мајка ми дојде и разговаравме и се... Дали се договоривме, нека ќе ми кажеш пак како ти се случи? Да, ќе ти кажам. Јас се грижам за тие деца, мислам, не затоа што ја... Просто ми е важно да бидат среќни, да... затоа што тие кои ќе пораснат, ќе запамтат дека некој ги прашал во нивниот живот како ти беше на школа. Не треба тоа... Океј, јас сум тука случајно, знаеш. Так. И јас сум 0,01%, затоа што според мојато реноме и мојата кариера, јас ти реков и пред да почнем со снимање, ја треба да имам 1000 деца. Ама работата е што луѓето... 90% децата кои ќе дојдат, јас кои ќе ги прашам дали сте биле во театар. А, бивме еден роден ден во театар за деци, младенци. Па ти имаш видено дете. Па еве не мора дете, еве да речеме тинеџер полувозрастен. Е па и ние кои правевме стапица, да речеме во МНТ, се ги се обидовме да ги донесеме сите средни школи. Ама да ги гледат своите врсници. Тоа. Да. Ама вие го актерската правите школа, а јас. Кога познам бат родител му текнал да отиде со дете. Мојата продуцентка. Па тоа е проблемот. Значи, нема, јас моите деца, леле пак со овие моите деца, значи ти тие се твои деца, тоа да, не е со моите деца и ќе ми кажа: "Еј, бевме на ничија земја." Јас ги мотивирам. Бевме на ничија земја и во МНТ одат. Ако некој нема случајно пари да плати или ако не ми се јавуваат, јас ја во МНТ ги пуштаат, нема никаков проблем. Значи, апсолутно нема никаков проблем. Не, изгубивме контролата и културата дека децата по автоматизам, нели, кога се во средно образование завршуваат средна факултет, дека треба да отидат на... И ти во твое време, веројатно, си имал ве носеле на театар, така? Ве носеле во театар, да, на представ. Да, обавезно. Е, па тоа постоеше до пред короната. Имаше... Да, театри. До пред короната и имаше такви работи. Сега, искрено... Јас сум играла пред средношколска публика многу представи во мојата кариера, во театар центар, во мојата сум играла. И сум ги стишувала со глумачки трик, ќе ги стишеш, не е проблем тоа да им задржиш внимание. Работата е што за време на представа чипка телефони, па ќе те сликаат, па не знам штрак, па не знам ова сакаат, она сакаат, па чекај уште едно, па второ, па трето. Или ги прашаш на крај што беше представата, веројатно? Па... Ограничени се со... Не читаат книги. Значи, тоа е навистина... Дори, ако продолжиме вака, каде да ќе завршиме? Мајка си. Преце си мајка. Настрана тоа што си мајка на сите оние деца што даѓат ке тебе во актерската школа.
каде ќе завршиме ако продолжиме? Деца едни плачат, други се насилници, трети носат ножеви, четврти ностоп се закрнуваат. Прво треба да се зголеми безбедноста во училиштата. Тоа е обврзно. Значи дали они ќе стават сензори, значи мора да се зголеми. Извини, те слушна вчера министерот бидејќи играше на телефонот. Но не знам дали ме слушна. Ама ќе го потсетат. Сигурно денеска го имаат потсетено, го имаат малце подзарибано, ти се руши интернет тој клип. Тоа беше прилично непристојно, ама од друга страна... И од кого да учат деца, ако нас функционира министра за образование? Си додека се политичари, оние кои што се по партиска задача, а не се на вистина кадар кој што може да носи промени и револуционерно да застане на начело на било кое министерство, ние нема да одиме напред. Си додека имаме послушници, партиски војници, кои што се министри, не можеме да очекуваме ништо. Знаеш ли дека заменик министер за образование е поранешен заменик министер за МВР, и, односно поранешен заменик министер за правда? И ова му е трето министерство за А така си ги именуваат, дека може... Па мора мене... некаде да биде, веројатно. Веројатно, да така им, така ти име, не знам, може би се предотредени да бидат некаде на некоја функција, убаво да, име, да, тоа фиу-фиу, да. Кога свири светлото, веројатно комотно се чувствуваат, веројатно име добро. Мислам дека некоја лоботомија им се случува кога стануваат министри, не знам, нешто им се случува, како диоптријата да им се минува, како да им се замрачува цел свет. И само прават процедури. Кој што прави министер прави процедури. ТикТок ќе укинуваме, не знам што ќе правиме. Не, мене ме нервира што одржа, знаеш како би, мене ме нервира тоа што удаѓаат со напишани ливчиња од некој таму кој што им ги напишал. Ти не доаѓаш. Па не знам да го прочитаат. Имено. Не го даваме. Значи, не знаат да... А што не знам да прочитаат? Туку се во толку занесени во лошо одиграната роља на министер, што не знаат ни каде се, ни зошто се. А замисли да ги фрли ливчињата, јас доаѓам како родител, како човек, како некој кој што сум со емпатија. Овде имаш отсутство на емпатија кој ги гледаш. Како роботизирани се сите, знаеш, со тоа ливчињата, со грбот на државава, на Македонија. Па треба да ги прашам, може не знаат дека грбот, може мислат некој па и тоа дърво, добро како што грешат знамење да ти кажам право, тоа им стана навика, нели на секоја. И па од кого да учи овие деца, овие генерации? Од еве како? За забава нема простор на телевизија. Нема простор за едукативна нема. Програма, не се ни продуцира. И овие деца не гледаат телевизија. И имаме вести каде што секој ден се бидејќи излезе премиер, се врти. И мислам дека едва и чека да дојде нивниот ресор онака таргет да биде топ тема, дали знаеш, да може да функционира тоа да го има. А не знам дали знаеш дека 85% од македонската популација се информира на Facebook. Значи 85 или 6% беа. 288 убиства, масакри имаш годишно во Америка, во средните училишта. Значи, тоа е огромна бројка. Сад правиме муабет за... Истите овие 86% се над 55 години, кои што се на Фейсбук. Тоа не е одамна платформа за деца. И затоа одат на ТикТок, оти разни будалаштини може да видат. И затоа, и мене тоа што ми пречи, јас иначе, инаку, ја подпишав кликни промени за укидување на задруги. И реални шоуа, им да го дадам гласот на србите, за да имаат, да стигнат до 400.000, за да може да ги симнат барем од националните концесии, да идат преку кабел или овона, но истата содржина ти можеш да ја видиш на Facebook, на YouTube. И да. И како кратки клипови на ТикТок, ама секаде да ги има. Секаде ги има. Секаде ги има и многу е тој Јутјубот е исто така многу штетна платформа затоа што можеш да видиш се што на тој Јутјуб од насилство до разни влогери кои што зборуваат глупости. Е па зошто толку сме фрапирани од Коста Кецмановиќ освен самиот чин што е ужасен е мал збор, не, нема збор што може да го опише тоа. И самото тоа што се случи, зошто сме чудо невидени од таков профил на личности, тоа не ми е јасно. Кога такви коста не имаме на секаде, само не преземале чекор очигледно.
Конкретно за Коста Кецманович, јас имав нешто проби работа и слушнав само, ми се јави Вики да ми каже, као дали биде за детето, рекам колку години. Па вика дека да почета, значи не за ништо. Вика дека нема ни 14, викам што и да направил, нема да одговара. Вики ми како не, кам законот е, ја со под присила и тоа го знам, научив попатно, нели? Викам, не, тој нема да одговара, ќе го носат велам на психијатриска обсервација и ќе заврши некако приказната, ќе го стуткаат проблемот и гледаш, натаму врви приказната. А Коста е само еден мал милион деца кои што сакаат да го искажат својот гнев, фрустрација. Да, бил жртва на врсничко насилство, и тоа е точно. Преубаво дете, преубаво. Велато добра фамилија. Океј, што значи тоа добра фамилија? Ако му се родителите доктори, тоа е добра фамилија. Од кај знаете вие дома што му се случувало него? Ние има уште една работа, еве ти си во медиумите, си уредник. Зошто сите знаеме за Коста, многу малку знаеме за жртвите? Значи ние сирискиот убиец го правиме херој во медиумите, а жртвите освен на одбекарот, ќерката, ние не знаеме ни име ни презиме. Значи тие си ми ни презиме, ние на мало на дете што свири на клавир, што е првак, тоа што процуре некако снимката, веројатно некој другарче го постирал. Ние не знаеме за жртвите ништо. Ние не знаеме за жртвите во Македонија прво. А за жртвите во Македонија да не правиме мовет, па ти не пријавуваат. Лесно ги завршивме приказните, имаше претепување на девојче од врснички. Претепување на девојче. Па имаше употепачка пред две недели во Дебер мало каде што претепаат дете 30 така. На 1 затоа што овој му ја земал женската на другиот. И тоа никаде не се. Супер хикс, детето исто му беше натепано. Исто на пеца му беше натепано точно, па човекот напиша на Facebook. Покренат институциите. А ја го знам, па тоа дете на јутјуберче е малиот. Едно пресладко дете, едно многу интересен лик е на Пеце. Синчето го запознав, која беше еднаш кај гостин во Дајте музика, ги донесе двете дечиња. Баш кажи на моми е колешка. Значи, се работи за едни градски луѓе, фини, нормални рок-н-рол родители, фини луѓе. И тој објави, веројатно и он бил многу потресен затоа што беше прилично воздржан. Затоа што не може да го сопре, веројатно се обидел. Ама а тоа... институциите не делуваат како што треба па да немаме, нема, нема, значи за врсничко насилство нема како да превземат институциите. Еве сега што се случува со Стратовско право се одзема на крајот. Не, па да, ма прво треба се што се случува. На Коста му викаат, окей, супер. Прво се обсервира, па после откако ќе се обсервира. А треба мајката да се сложи дали ќе остане во психијатриска клиника. Ако не се сложи мајката, тогаш одговорноста ја превзема центарот за социјални грижи. Кога ќе ја превземе центарот за социјални грижи, тогаш може да им одземат родителско право. Значи процесот целиот пат за одземање на родителско право, значи вие ти кажаме на приказна, кога ги посинував јас децата. Јас имало некој пропуст, значи тоа се случува, сега не е страшно, ниту прва, ниту последна. Таткото на моите деца, биолошки татко, не се потпишал некаде на некој документ дека се откажува од родителското право кога мајката ги остава во дом. И јас чекав во Битола, илегално, чекав да се да го најдат човекот, да се потпише, затоа што мајкава рекла, ама умрен е овој, ама вие откриваа дека не е умрен. Разбираш? Значи, доаѓаш до една за... Ова никогаш не сум не разкажала, ова приказна. И сега јас чекам во Битола месец и пол. Месец и пол. И тогаш беше министер Стефче Кимовски и само ја реков да не тремат во домот децата, дали може да не одам секој ден, да се затворам во еден стан, да ги земам, оти ми е жал, знаеш, беа слаби, тај, нормално, мислам. Иако тој дом ми е многу жал што е затворен во Битола, значи не функционира. Јас колку што знам да не сум во грешка. Или ги сместија во мали групни. Да, тоа е најголемата грешка на... Мислам, може и поинаку тоа да го решат, но тоа многу се противев и тоа не ми се допаѓа. Ама кој ме прашува мене, веројатно. И... Кој ме прашува сите на себе. Да. И чекав буквално месец дена, затоа што има процедура, не знам, само во четврток се собира комисијата, затоа и четврток помине еден четврток, втор четврток, затоа што не може да го најде човекот да се потпише. Ја не знам кој. Не, немам законско право, тие се заштитени со закон. Така. Јас не сум, ама тие
што ги даваат на посвојување децата, ти се заштитени со закон. Тие, ако им ја откриеш тајната, тој што ќе ти ја открие, да речемо, некој министерство, може да кривично да одговара, да изгуби работа. И тука се многу етични од министерството, а знам од мојето искуство. Се не зборувам за други, може имало други искуства, не знам. Но заглавувањето во институционален лавиринт ради еден подпис е некако својствено за Македонија, веројатно описна на работа. Да, они заборавиле, знаеш, они некаде, некој таму административец заборавил, ја прошло тоа, така, ама не ни виделе, веројатно. Ака не заборавават, за жал имаше едно поинакво искуство, кое не сакав да го споменеме, но некако ме води патот натаму. Па тука и да пријавиш нешто, додека да стигнеш до сторите, па макар тој полнолетен, а злоставувал дете, тоа е еден лавирент, едно малтретирање. Да, но... и најчесто мене ми рекоа дека 90% од децата кои што се жртви на педофили, родителите се откажуваат по патот и не сака да го врват патот кој што јас и мина го поминавме. Затоа што тоа е МВР, па чекаш, јавен обвинител, па чекаш, седиш у станица, па пот одиш на судска медицина, па после судска медицина се бајле туше сад, пак врвиш со МВР да детето да посветочи на кое точно место било, да го опише. И тоа е 24 сата малтретирање. И ти при тоа да се потпишеш на сите... И травма за цел живот. И травма за цел живот. Ама сега, ајде да не зборуваме реално. Дали е тоа подобро за детето, за да се соочи со травмата, или треба да крие цел живот и после на 45-та година да се фрли од некоја зграда, да има проблеми, да се фрустрира, просто ментално да оболи, или, затоа што тој тригер ќе се случи, кој што ја се случи на мина. Значи, и се случува тој тригер. Не може тоа така да помине. Ама тригер може да се случи и од врсничко насилство. Апсолутно и се случува. Ова е само пример. Ама како не, јас сум видела врсничко насилство и моји деца кои што се удирале со глава, затоа што надвор имале деца кои што ги претепале, оти биле главни во дајте музика. Значи, со главата, со фаќање, со плачење, со рикање, со зошто мене. Затоа што тие што булираат, што вршат насилство, тие се главните фраери во мало, и зовете да зачукаме една, ти ќе видиш ти тука дали си главен. И тие кои ќе им отидеш дома на врата, тие родителите имаат разноразни реакции, знаеш. Некои викат, а, добро ќе разговараме, други викат, извините, трети викат, ма, ајде, брекај работа, така сега ќе пријавиме во полиција, ако не. И што? Ништо. А најчесто не кажуваат децата, тие што се болирани, да. Значи, еве, јас исто имам од собствено искуство, каде што мина после година дена ќе ми каже што и се случило и како и се случило. Значи, тоа е нешто што, иако сум многу близка и разговараме на таа тема и постојано зборуваме. И поради овие причини можам да кажам дека Кирил нема шанси да се врати во ваква држава која што очигледно... Не, не му паѓа на памет. Тоа е, тој се проектира себе си во Америка, тој се проектира себе си како успешен човек, тој се проектира... Тој е американизиран. Кирил е готово, дури... Знаеш како, он две години не е дојден во Македонија, не има желба да дојде просто. А од друга страна, мора да се стегне таму за извесен интершип за после да дојде. Знаеш, има систем таму. Мораш да имаш да, преку летото да работиш за некоја фирма без пари, за да може да ти влезе во CV, ако си добар студент, па за да може тоа ти влегува во твојата биографија, па си конкурираш по фирми. Таму нема дете кое што не магистрира. Значи, таму има еден систем ваков или онаков кој што и функционира. И нема вестно дете во моја, ако можеш да го пуштиш. А не, тоа нема кај мене. Ама се обидуваат. О, да. Да, нема кај мене. Јас реков дека ова не е хуманитарна организација, активството не е. Просто е работа на талент. Може ние да се едуцираме зашто сакаме, но кога доаѓа време за проекти, тогаш ќе одат најдобрите. Кажавме, весна... Нема компромис тука. Апсолутно. Тоа е за почет, затоа што е ретко. Скамо и така да функционираат институциите, нема. Да би биле подобри. Кажавме дека Весна е за секогаш млада и тоа останува поради децата, но останува ли Весна во Македонија, тоа е прашање кое после разговорот стварно се наметнува. Мислиш, па на 53 години мислиш дека треба да си одам од овде или да се борам? Што знам ја каде би отишла? Дека ќе отидеш и ќе се снајдеш сигурен. Не верувам. Не мислам. Ама не сум сигурен дека дека ова би функционирало овде, дека бидејќи малку сме. Малку да, и Кирил вика исто, мама, дојди таму, тука ќе се снајдеш, ама просто не е проблемот, не е баш така. Знаеш, да сум помлада, 20 години сигурно, да сум на твоја возраст, ти си одев. До сега сигурно.
Ама од друга страна, па овде направив се што можеше и повеќе од тоа што... Знаеш, имаше сега, не читам коментари, мала дигресија. Имаше само еден коментар кој што начекав, немаше негативни коментари, вика, а овие е најголемиот успех на Весна. За вчерашниот клип споруваме за министерот. Да, и за... Окей. Сите се, имаш и такви профили, знаеш, тоа се ботови вакви или така. Ама и сега види, ти си, јас сум созреана личност, сум храбар човек, и мене тоа не ме засега од просто причина што ми е смешно. А ти замисли кога коментари и читат мали деца. Мислам, овие што ги зборуваме денеска, јас и ти, за кои што посветивме внимание. Значи, кои ќе прочитаат коментар под својата слика. И упорно им кажувам дека да не живеат за лајкови, дека тоа е виртуелен свет, дека тоа сме роботизирани, дека додека ако сакаш некого, ако го сакаш некој, јави му се, закажи му на клупа, кажи му дека го сакаш, кажи му дека ти се допаѓа, не се срами, кажи му дека сакате да одите во кино, на пица, на сокче, на било што, не преку Инстаграм, не преку Вибер, не преку ТикТок, не. Не собирајте лајкови, оти тоа е погрешно, тоа е лошо. Јас имав, не запирам на Елогореа. Значи, јас имав едно искуство, при едно седење на мина во на психијатриската клиника, имаше едно девојче, која што дојде, оти била болирана од Инстаграм. Да, и дојде преубаво девојче, преубаво. Не знам, некој ја снимале, па при интимен однос, па ја го пуштиле клипот, па и се заканувале, девојчето кликна. И само бараше, дајте ми телефон, дајте ми Инстаграм, дајте ми Инстаграм, дајте ми телефон, дајте... И доаѓа некој да ја посети, јас тука. И сега мене сите ме препознаваат. И многу е чудно. Мислам, мене ми е смешно. А вие тука? Викам, да, јас тука. А за кого? Викам, за дедо ми, за кого? Детето, викам, има проблем. А ви викам што сте? А татко сум јас. Добро и. А нека си не, јас ја тука, иначе не ништо не е. Викам, господине, имате тука врвни доктори. Што ми имала таков напад, што ми имала таков тригер, сигурно е за тука и ќе помогне. Тоа не е ништо страшно. Тоа е кога ќе те боли бубрек, одиш да си провериш бубрек. Кога ќе одиш на забар, одиш да си ги наместиш забите, да те ги поправат. Очи која ќе видиш дека ти се слабе видот, одиш на очен доктор, одиш. И исто и за ова. Па тоа е привилегија. Ти да имаш шринк, психијатар, секој не тоа јади да си правам муаве, сад, сад, типол. Тоа знаеш ли која... И треба, тоа со лични психијатари. Па има и гештал терапевти, па... Јас сум летала после гештал терапија, јас ден денеска... На докторката Камка што е на мина, и јас со Камка знам да се јавам, да кажам што ме мачиш, како да го решам овој проблем, што треба да направам, како треба. И често ме зафркаваат извонреден доктор, психијатар, и многу и благодарам, и дај Боже, ама ќе оди се во пензија, што малце, та Камка мене ми е како икона. Значи, и многу се смееви како лешке. Не се смеем, јас спремна секогаш или кога одиме со мина, кога разговараме, или кога има некогаш проблем, мина, јас спремна за се. Просто сакам да знам, оти, тоа се ментални состојби кои што сите ние ги имаме. А да не ви зборувам, баш со тоа зборував и со докторката, колку имате деца со не аутисти, толку со аутистични филтри, кои што не знаат да ги препознаат родителите. Не знаат, имате дете со филтер аутистичен. Мислам, тоа е тоа. Или не знам, леле, што научила. Многу е немирно детето хиперактивно. Неписмени. Значи, хиперактивно дете е едно, немирно дете е друго, енергично дете е трето. Не можеш ти, не ги диагностицираш ти децата. Не можеш ти да им помогнеш. Имаат стручни лица. Тие луѓе завршиле школо, имаат искуство. Јас имав среќа па на факултет учев и кемицев, како што се вика денеска психијатриската клиника на клиничкиот центар. Па имав среќа да бев толку многу заинтересирана што година ден едев на предавање по професорот одав
И сакав се и да видам, затоа што нели ние мора да знаеме како да изиграме, да одиграме маничен, депресивен лик, биполарен, шизофренија, значи тие се некои состојби, ступор, раптус, значи мора да знаеш како просто да ги гледаш. И ја бев многу заинтересирана за тоа. Имавме книги, читавме, Мицев не пушташе ако не прочитаме литература која што тој ќе ни ја дадеше, значи не може да поминеш испит, не може јави се по... не, не. Значи тоа имаше, барем во тоа време, јас кога растев имаше некој систем. Сега не, сега немаат учебници, сега учат, што не е страшно, окей, добро, нели онлайн. Ама ете, не, просто... Просто нема... Ама заборавија и што е лектира, заборавија што е книга. Па со национализирање во на турски весери, ова бабиви и дедовциве заборави азбука. Мислам, како да ти кажам, прават дома манджа и мусак и си слушаат, они си се навикнаа, веќе, а чекай, сега ќе си слушаме, ќе свртат да докаја тоа, добро, си слушаат. Значи, малце тоа и направивме ние медиумска штета, кон целиот наш народ, знаеш, ја тоа го викам медиумски, па медиумски геноцид го нарекувам јас тоа. Значи, не можеш ти така да се однесуваш. Не може само политичари да ми се главни звезди. Имате деца кои што растураат, има филмови кои што растураат по фестивали. Има режисери млади, има млади глумци кои што никој не знае. Зошто, знаеш, зошто не се бавиме со тие млади актери кои што играат одлично? Се фрапира тоа што во Македонија кој ќе има, не знам, девојче нападнато во автобус или некој покажува генитали, тоа поминува онака како некој десет. Но мене сега ми кажа конкретно две деца, братче и сестрише, познат наш оперски печ, мој голем другар, сега имаше премијера. И нешто сум особено среќна, затоа што се врати после 8 години. Значи, братчето и сестричето ми зборуваат, влегуваме во автобус и еден дедо, ја фати сестра ми и братучетка ми за половиот орган. И што направивте, велам вие? Одма го пријавивме, се симнавме, регистрација автобус, пријавивме и еве сега треба да идеме утре во полиција. Значи, нешто вродило им се врежало во мозочето дека треба да пријават, дека не треба да молчат, знаеш. И тоа се некои работи. Е, тоа се мои деца, кои што, ете, барем малко од малко сум ги научила како да реагираат, да се го освестат, да не се плашат, да бидат храбри. Затоа направишме оваа емисија денеска, за да токму овие пораки ги испратиме, да. Бидејќи има многу поважен момент од тоа дали Весна ќе му се наути на министерот што го чекува телефонот. Тоа е повеќе, знаеш како, им беше забавно, веројатно, ти стварно беше смешно. Знаеш, јас органски реагирам, јас зборувам и гледам човеков, ќе стварно како, ја така реагирам и со тебе да сум некаде исто ќе изреагирам, апсолутно ми е неважно дали е министер, председател, апсолутно ми е неважно. Ќе се оправиме дури кога ќе имаме веројатно независни институции, кога... А кога ќе биде тоа? Не знам, веројатно Весна кога биде министерка за образование. Нема да се случи, тоа не им одговарам, јам со долу храбр. Отворен и непредвидлива. Може ќе се најде некогаш некој храбар политичар да конечно... Јас сум многу непредвидлива, отворена и кажувам се најмалку кога очекуваш, а знаеш, во политиката се... Сепак има послушни луѓе и така да тоа е... Револуционери, нам не требаат револуционери, не требаат лидери, не требаат луѓе со кои што може да се идентификуваат луѓето, да имаат верба. Знаеш, кај нас е се веќе хибридно и стерилизирано. Значи, точно знаеш кој, како, зошто. Види, убаво е чувството кој ќе те удри молотов коктел кога се бориш за собствениот јазик. Супер е. Мене ме мабна. Мене ли јас казвам? Супер е чувството. Оке. Не е лошо, не е страшно. Ми само добро. Супер. Удри, удри, другиот пат не ме погодиме, пак излегам спорев, знаеш. Ама е убаво чувството да се бориш за нештата кои што, затоа што ако одлучиш во својот живот, е како ти што си одлучил, знаеш, ти почна многу. Easy going, нели, као да ме, окей, шоу бизнес, еве се стигна да си на еден потполно сериозен сегмент, да си уредник. Значи, ти имаш некоја мисија во животот. Сега замисли, чета млади луѓе да имаат мисија каква што ти имаш, таква агенда каква што имаш ти. Јас во мојата агенда сакам да оставам трак, сакам да оставам, историја што јас во мојот живот сум направила, не само во театерот, и во телевизијата, и со децата.
и што сум направила за овие деца тука, и да ги поддржамо некој што не може да има деца, да им да ода да си посинат, и да, значи, за врсничко насилство, и за педофилија, и за, значи, за милион работи сум секогаш прва на фронт. Оти немам црно петно, јас можам да зборувам за тоа. Мене не ми е проблем. Оти јас се чувствувам, јас имам проблем. Јас кога имам проблем, јас сакам на другите да ги охрабрам, да го кажа тоа. Затоа е важно да се каже. Знаеш, некој викаат, малце ќе избегам од темата, Панчо, не знам, дава матурантка да облече. И сега некој напишал зола, деде, прави го тоа и не кажува. Ам тоа се прави за да потикне и други. Сега нека мене Панчо ми е другарче. Ама он го прави тоа да потикне и други пејачи, рапери, ово, она, нека подарат. Затоа се прави таа. Затоа Анджелина Джоли се шета по светот за да даде примери на другите светски звезди истото да го прават. Затоа Леонардо Ди Каприо е еколог. Затоа е, не знам кој друг се бори, или кој беше друг од овие глумци. Или Киану Ривз, зашто донира постојано. А е милиардер. Значи, еден негов мотор за да купи 625.000 долари. Негов дизайн. Како едно од последните прашања, колку весни ни треба за да го правиме системов? Мен, јас колку им требам? Не, колку весни ни требаат? Ти сигурно ни требаш. Тоа нема дилема во тоа. Во стендапот имам еден дел кој ги прашувам моите, зошто сте ми го дали името весна, затоа што мене ме асоцира на акумулатор. Дали има весна акумулатор? Добро, тоа е моја лична шега со самата себе си, а ти ако кој идеш на стендап, мораш малце себе си да се пржиш. Мислам дека сме мрзливи. Станавме мрзливи, станавме баш ние гајле што ни се случува. Некој друг може да ни го реши проблемот. Мислам дека ни требаат на стотици. И не мислам дека тоа што го праваме посебно херојство. Верувај ми. Јас само ја завршувам... Не, тука е начин на кој треба да функционира на кој, да. И мислам дека е апсолутно не само граѓанска должност, туку ми е и... човечка должност. Просто, јас не можам да замислам дека живеам во едно нехумано обштество. Каде што... Се действува на овој начин како што се действува. Инаку само да ти додадам за Коста Кецманович, што ми кажа психијатерот, дека може да се диагностицира тоа во трета, четврта година од развојниот дел на детето, ако злоставува животни, ако е агресивно, ако... Да. И да, тригер му било тоа што имало оружје дома. Дека да... Стрелаштвото. Да, да. И тоа било исто. Така да... Во Македонија има 180.000 регистрирани оружја. 180.000. И пута три толку... нелегални тие, што не ги знаеме, нели? А ние сме 2 милиона. Значи, јас мислам дека е бројката... Не, ние сме милион, затоа што ве вториот милион е надвор од Македонија, така што... Епа, се ти речу да е 180, ми кажа од МВР инспекторките, ми велат пута три нелегални. Еми, сега ти види колку имаме... Тука збориме за сериозно оружје, огнено, а не зборуваме за тоа дека секој втор има пиштол кој удира струја или не знам што прави. А не, викаат, ловджиите се посебна категорија. Тие се посебна бројка. Ова зборуваме за 180.000 добиени дозволи за огнено оружје, за пиштоли, за... 180.000 имаме во Македонија. 180.000 кои може да ти пука директно во глава. Во кој било момент? И сигурно дел од нив имаат семејства, деца, па сигурно тие деца знаат дека татко им има пиштол. Се потсетиме, Стојан Чангелов го носеше детето на стрелање. Покрај другото. Јас ќе го споменам. Да, точно. Точно. Есна, благодарам Стептен, извини навистина што доцнате, поканивме, тоа беше... Не, благодарам што не удостои. Мене ми е драга ова куќа тука, од милион причини, и се радувам и за тебе, и за Дзов, и за Сандра, и за... Мислам, баш сте ми драги. Така да, супер, мислам, мора да одговориме на... Мислам, просто да сме присутни, да разговараме, и ова да не е инцидент. Просто постојано, ако го врвите вие како медиум, ако откривате, ти откриваш приказни, ако откриваш приказни, знаеш, просто да ги мотивираме, да ги мотивираме луѓето, просто тоа да има секој дневие, да не бега, да не забежува, да не се покриваат, и ова не постои. Не, не постои. Тука е комшијата, братучедот, сестра ми, брат ми. Много се. Така. Благодарам што деш. Фала им тебе.
Предлагам на вашето внимание и само да подсетиме, испративме најважната порака, а тоа е не кјутете и делувајте. Да.